Метар кубен огревни дрва по цена од 8000 денари. Карбинските училишта снабдени со дрва по енормно висока цена. Набавени се над 70 метри кубни дрва, ама како што вели градоначалникот Паунов, добиени се 105 метри просторни огревно дрво. Според него, училиштата во Карбинци не се греат на најскапи дрва, бидејќи цената од 8000 денари се однесува на метар кубен, а 5600 динари е реалната цена на метар просторен, како што впрочем и добиле дрва. Општина Карбинци има набавено по пат на јавна набавка, иако по неколку обиди поради самите цени се поништуваше таа јавна набавка. Во овој момент цената која што имаме ние склучено со операторот за огревно дрво изнесува 5600 денари по метар просторен. Имено по метар просторен тоа значи дека еден кубик изнесува 1,43 метри просторни. Или да сумирам, набавката која што имаме направена од 74 кубици, сме добиле 105 метри просторни огревно дрво. За да биде јавноста точно информирана, се работи, пак ќе повторам, за цена од 5600 денари по метар просторен, со вклучувајќи ги транспорт до подрачните училишта и кубицирање на самата маса на огревно дрво до сите подрачни училишта, кои што се пред се во Плачковичкиот регион. Според Паунов, ова е една од најскапите набавки на дрва до сега, но таа цена ја диктира моменталната ситуација во државата. Оваа набавка е во овој момент според сите пазарни цени кои што се во државата, имено не е најскапа во како училиште склучен договор, меѓутоа е скапа поради тоа што самата инфлација во државата, сме сведоци дека последната година имаме сериозен би рекол предизвик во однос на цените, како од сите енергенси, горивата, продуктите кои што ги користиме на дневна основа, така и огревот, кој што и дрвата, а и другите огревни средства се исто така покачени за неколку пати во однос на минатите години. Предходно два пати се распишуваше јавна набавка за огревно дрво која беше неуспешна бидејќи немаше понуди од страна на фирми. По трет пат набавката е успешна, со што училиштата се обезбедени за грејната сезона. Паунов истакна дека се искористили дрвата останати од предходната грејна сезона, а се работи и на дополнително изнаоѓање алтернатива за грејење на училниците во подрачните училишта на територија на општина Карбинци.